да ви посакам пријатен ден. Ние како медиуми нормално дека не пратите во сите програми, а посебно во делот на програмите што се во рамки на одбележување на 500 години, односно пет века на град Куманово. Овој пат, значи, на 13 и 14 септември, петок и сабота, навечер од 20 часот, ќе се случи, односно помести една програма специфична по многу нешта, за прв пат во Куманово, каде што ќе се случи Арт Атак. Тоа ќе го наречеме како фестивал со цел да, нели, биде и традиција и дај Боже да се случува и следните години, каде што навистина има што младите и што да покажат во програмата што ќе следи во овие две вечери и сигурно дека заслужуваат нашите млади, помлада популација да има ваква програма која навистина ќе може да биде и респектабилна и посетена, се чинам дека ќе има голем број на посетители. Во организација е на Фондација за култура и спорт, поддржана од градоначалникот, Советот на градот и од Министерството на Република Северна Македонија, која финансиски го поддржа целиот проект како град на култура, одвои средства кои ги поделивме во делот на музичко-сценски дејности, театарската дејност и музичко-изложбената, односно музеолошко-изложбена дејност. Во оваа програма, каде што ја поддржува и организира Фондацијата за култура и спорт, ќе се случи, значи, Арт Атак фестивал, кој ќе биде поместен во двете фестивалски вечери, 13 петок на плоштадот Нова Југославија, односно Жена борец. Тука ќе биде и стејжот и сите настани, случувања за кои подоцна ќе ви каже Марио Арангеловски, кој е задолжен во делот на работата во музичко-сценските дејности во Фондација, ќе ве информирам со какви содржини и програми ќе бидат поместени во двата фестивалски вечери на Арт Атак.